Мановскиот градоначалник Максим Димитриевски обвинува дека често е викан на распит во полиција за анонимни кривични пријави. Тој тврди дека тоа е притисок на некој начин како наближуваат изборите. Кој е вашиот став за ваквите тврди? Мојот став е дека секоја кривична пријава што ќе биде доставена мора сериозно да биде обработена, да се постапи врз основа на сите законски овластувања кои што ги има и полицијата и насоките кои што ги добива од јавните обвинители и да се преземат мерки кои што се предвидени согласно Законот за кривична постапка. Така да тука апсолутно не станува збор за ништо друго освен за постапување така како што предвидува законот, а и уште еднаш напоменувам дека без разлика дали е тоа функционер, дали е обичен граѓанин, за секој еден за кој што постои сомнеш дека има некаква нелегална активност, тие нелегални активности треба да се испитуваат. Така да нити избори, нити тенденции, нити политики не може да се врзуваат за работата на македонската полиција.